И договорот со Бугарија, и договорот со Грција ги гарантира идентитетските прашања. Секако дава сериозни перспективи на нашата земја, кои што се видли, еве сме во предвечеријето на историската одлука. После 15 години за кое што и вашата политичка партија и нашата, но најповеќе граѓаните работеле. Тоа е датум за почеток на преговори, односно одлука за отпочнување на преговорите со Европската Унија. Тече процесот и за НАТО како втора стратешка цел и таа одлука конечно ја чекаме. Секако очите се вперени во Шпанија, ќе има, ќе нема доволно време, дали тоа ќе биде на самитот на НАТО во декември, кога ќе се одбележува 70 годишнината со 30 земја членка, или ако не се стигне, дали ќе биде јануар или февруари, сите сакаме да биде оваа година, 2019, да одбележи токму овие две одлуки. Премиерот на Република Бугарија, кој што е европски човек, демократ, еве можам да кажам низ годините и мој пријател, овде во Монопол зборуваше за македонски народ, како што и јас зборувам отворено за заедничка историја. И тоа е нешто низ кое што гледаме пријателство. Секако имаме сите ние и засебна наша историја. Но низ призмата на внимателниот аспект на разговорите, ние до ден денеска се обидуваме да ги разбереме и нив. Затоа што и кај нив има различно мисленици. И таму е отворена дебатата. И тие се политичари кои што дават одговор на своите граѓани. Водиме грижа и за нив, бараме тие да водат грижа за нас. Пријателството најмалку што изискува е тоа. Така да ни со овој договор треба достоинствени да излеземе двете страни. Дали е договорот со Бугарија, дали е договорот со Грција. Тоа е наша цел. Да го сочуваме достоинството, да бидеме модерни европски држави со модерни европски народи, каде што разноликоста блеска, таа е секако многу присутна и тоа е убавината на демократијата, но истовремено разбирачката едни меѓу други да си ја имаме и почитта едни меѓу други треба да си ја имаме. Во духот на тоа разбирање, ние овие денови пак ќе одржиме состаноци со комисијата. Да ги осознаеме, веројатно министерот, заменикот одржале или ќе одржат. Јас исто така во присуство на министерот, заменикот ќе одржам состанок со комисијата да видам до каде е дојдено и дали навистина може да се направи исчекор. Зошто па да оставиме било каков страф еве кај нас? Дали пријателска Бугарија нешто ќе преземе или не. Ако може да го отклониме, да го отклониме. Но секако, сите треба да знаеме дека договор се постигнува кога двете страни имат сериозни аргументи да го бранат дома. Ако една од страните нема шанси да го брани дома, да биде не од два потписи договорот, зборуваме еве и за Гоце Делчев, да има по 20 потписи, тој нема жива иднина, тој нема пракса и не смееме да го дозволиме. Така да тоа што ќе го постигнеме, ние треба да водиме грижа дека ќе биде во ред за Бугарија, но истовремено Бугарија, тоа што ќе го постигнеме, треба да води грижа да биде во ред за Република Северна Македонија. И ни стој дел, во духот на тоа што сме постигнале договор, кој што беше отворено прашање од 2009, постигнавме договор за пријателство, направивме исчекор, решивме уште 4 поглавја, имаме секакво право. Не само да бараме од Република Бугарија, а консеквентно на тоа е од Република Грција, да блокират, да не подржат, да бидат наша авангарда, да направат исчекор како што досега тоа го покажа, постигајќи ги овие договори. Ова не е само наш успех, и соодветно и нивни успех во самите договори. Договорите носат перспективи и носат иднини. Јас, како председател на владата, прво извршната власт, реално очекувам двете земји, пријателски земји, да бидат нашите главни адвокати таму, да бидат тие кои што најмногу ќе се борат. Ако имат одредени земји резерва заради проширувањето, тоа е дебатата помеѓу одредени земји членки на Европската Унија и тоа поприлично влијателни, да помогна таму, директно објаснувајќи дека ние во моментот не бараме веднаш членство. Ние бараме датум, односно одлука за почеток на преговорите. Да не држат мотивирани власта и опозицијата, и нашиот народ, и нашите институции. Да продолжиме и со реформите, и со имплементација на реформите и со трансформацијата на нашето општество да биде се повеќе европско, каде што ќе владее демократијата, европските вредности, слободите од секој аспект и ќе бидеме рамо до рамо со Европската Унија. Така да работиме реално, не само да нема некакви блокади од соседите, не очекуваме реално и тоа го споделувам вие да го знаете, преку вас и граѓаните, туку реално како председател на влада, која што ги постигнала овие две договори,
два договори. Очекувам од двете влади, односно и од Република Бугарија и од Република Грција, да бидат наши главни адвокати, да не застапуваат и да се борат во добивањето на конечноста на оваа историска одлука.